Првиот човек на собранието Тала Џафери на денешниот брифинг со новинарите ги откри можните рокови за одржување на парламентарните и председателските избори. За председателските избори кои се одржуваат во два круга, според роковите, првиот круг треба да се одржи најрано на 14 март 2024 година, а вториот круг најдосна на 8 мај 2024 година. Дополнително во ова пояснување е дека од денот на распишување на изборите до денот на гласањето, рокот не е помал од 70 и не е поголем од 90 дена. Доколку првиот круг се одржи на 14 март, тогаш распишувањето на изборите ке треба да биде на 4 јануари 2024 година, минимум 70 дена. За вториот круг, доколку се одржи најдосна до 8 мај, тогаш во овој случај, првиот круг мора да биде на 24 април, распишување на изборите мора да биде на 27 февруари, со што се обезбедуваат најмалку 70 дена до изборите, се вели во пояснувањето. Значи, можните датуми за првиот круг се 14 март, 28 март, 11 април и 25 април, додека за вториот круг 28 март, 11 април, 25 април и 9 мај, но за вториот се нагласува дека тоа е критичен датум, бидејќи инаугурацијата на председателот ке треба да биде на 12 мај. Што се однесува до парламентарните избори, се појаснува дека тие се одржуваат во последните 90 дена од актуелниот мандат или во рок од 60 дена од распуштањето на собранието. Како резултат на тоа, редовниот термин во рокот е 5 мај до 15 јули. Доколку парламентарните избори се одржат пред 5 мај, тие ке се сметаат како предвремени избори и во овој случај важат други акти, пишува во пояснувањето. Партиите треба да размислат за организирање работна група за договор за изборите. Немам намера да повикувам никого, тие треба да бидат одговорни за оваа работа. Моја одговорност е да распишам регуларни избори. Најраниот датум е 5 мај. Кога странките ќе се договорат за датум, мора да ги земат предвид и обврските од пржинскиот договор за техничка влада. На прашањето за свикувањето на работната група за договор за изборите, првиот човек на опозицијската партија ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски. Рече дека доколку ја свикаат средбата, ќе се спротистави Тала Џафери со изговор дека тој е председател на собранието и тој ќе иницира. Па потоа ќе бидеме напаѓани зошто ние не ги иницираме, а зошто тој не. Затоа ние рековме нека седнат и нека се договорат. Еве, јас имам информација дека денеска ќе имаат работен ручек Ковачевски, Ахмети и Груби. Нека седнат, нека се договорат и нека кажат. Тој и тој ден, во толку и толку часот, работните групи ќе се состанат и ќе зборуваат за еднината, бидејќи овие два процеси се клучни за еднината на Македонија. Коментирајќи ја изјавата на министерот за надворешни работи Бујар Османи дека избори може веднаш да се одржат доколку ВМРО-ДПМН е гласа за уставните измени, Мицковски рече дека под овие услови нема да има уставни измени, бидејќи условите ги нарече деградирачки и антимакедонски.